но най-много се памети овде во Прилеп. Бидејќи тука започна кариерата, тука, од тука има убави, најубави спомени. Најдоски, добар ден или добро вечер, ако се смета времето таму во Австралија. Ајде да видиме каква е комуникацијата. Дали се слушаме? Дали се слушаме? Најдоски? Тука е добро вечер. Дали се слушаме? Добро вечер. Сега е одлично. Па како сте? Дали се слушаме? Правиме уште еден обид со Спасен Најдоски од далечната Австралија, поранешен фудбалер на Победа, Вардар и другите екипи. Најдоски, добар ден, добро вечер. Дали се слушаме? Добро. Јас ве слушам добро, дали вие ме слушате? Одлично, одлично. Сега вториот обид ни успеа. Може би најдобро ќе биде без фон да одиме, чисто вака да се слушаме појасно. Па, Најдоски, не се сеќавам кога последен пат сме се виделе, сме се слушнале. Тоа е сигурно многу одамна. Каде се наоѓате моментално? Каде живеете? Од кога живеете таму? Па, моментално живам во Сиднеј. Па, тука сум од 96-та година. 96-та, значи 25 години, четврт век. Тоа е еден голем, долг период. Како се случи од Прилеп до Сиднеј? Каква беше одлуката тогаш? Па пред 92-93 година, кога играв за Вардар, имавме три играчи од Вардар во престор Македонија во Мелбурн. И по препорака нивна, јас бев во престор за една сезона. И после враќањето 6 месеци од престор Македонија, со некако му остави впечаток на луѓето од Сиднеј, и после година и пол играјне во Победа, добив поново понуда и 96-та година дојдов тука и останав во Сиднеј. И што се случи понатаму во овие 25 години? Вие сигурно продолжите да играте фудбал во Австралија и до кога? Па играв до мојата 38-ма година. 8-9 години играв за Рокдал и Линден од Сидне. И бев стандарден првотимец. Сум прв стрелец за задните 50 години. Со постигнат 131 гол. Во кој ранг се направувавте со таа екипа? Втората лига. Во Сидне во втората лига. Во престон играв во Националната лига. Значи една година на почеток играв национална лига, а од 96-та до 2002-та, ако не се лажам,
во втората лига играв, каде се надпрерува македонскиот тим Рокдал и Линден. Таа национална лига, која е по ранг во цела Австралија? Националната лига е, кажано сега, доста јака со странски тренери, со странски играчи, значи се надпреварува во азискиот куп, првите три екипи. Значи таа е професионалната лига што ја знаеме. Националната лига е најголемата лига во Австралија, сега се вика A-лиг. Значи се работи за она професионална лига што ја гледаме на телевизија. Точно, точно. Таа се вика A-лиг. Да, и какво беше искуството таму? Па да, во 92 и 93 година играчите што иде од страна беа доста технички поквалитетни од овие овдешни играчи. Тогаш се овдешните играчи играа на долги топки, технички неподготвени. Меѓутоа со нашите 4 играчи од Вардар тогаш дојдени, ние Аврамовски, Трајчевски и Зоран Тасевски беше прв, постар од сите нас. И препорака од него, ние сите дојдоме таму. И разликата беше во тоа време многу голема. Меѓутоа, сега гледано со носењето од страна тренери и играчи од Шпанија, од сите европски држави има играчи, и учењето на децата од 12 годишна возраст, од ги вика джуниорс тука, значи се спремни и технички, сега во овој момент се игра и технички, и брз фудбал, и со долги топки се. Значи, на времето кога игравме ние и сега е доста сменето. Кој надпревари вака ви остана во сеќавање во тој период кога игравте во Австралија? Кој беа најзначајните? Па најзначајните беа на почетокот, пошто јас дојдов после 2-3 кола, првенството беше почнато, и престом ги загуби неколку такмици. Меѓутоа, во тоа време беше проблемот со Грција и така утакмици ми беа во тоа време со две грчки екипи, па се погоди, јас постигнав на едната утакмица 2 гола и на другата 1 гол постигнав и ги победивме двете екипи и така му остана во срцето на народа со тие две утакмици. Мислам, постигнував гол и после тоа, ама тие ми беа и ден денеска ги имам на видео тука и пуштени ми се и на Facebook неколку пати и на Snapchat и така ми се останати во успомен. Имаше многу публика што доаѓаше на тие надпревари, на стадионите? На стадионите тогаш имаше, да не излажам некаде околу 5-6 илјади, стадионите не беа толку големи, 5-6 илјади. Никогаш не бевме подолни од 5-6 илјади во Престон, кога играме во Мелбурн. Нарочито, на тоа време беа екипи од Хрватска, од Италија, Македонија, од Грција. Значи, такви етнички беа екипите. Сега, после 92-93, од 90-та некаде ги некако Австралија му рече тоа сега да ги смените сите имена. И така ги сменаа сите имена. Се уште останува како етнички тимови, ама под друго име. Значи, Австралија не дозволува овдека да се игра под некои така етнички имена, иначе доста е строго. Сега моментно, кој е најуспешниот клуб каде што играат или менаджираат македонци? Па македонци има во втората лига. Во втората лига има македонци, а во Рокдал и Линден, меѓутоа македонски тренери нема. Во Мелбурн има Џон Марковски, Џон Шапазовски и имаше уште еден, како се го змогу заборев името. Значи, три македонски квалитетни играчи што играле на времето се тренери моментално. А овдека во Сиднеј, во првата лига, немаме тренери. На времето беше Миле Тодоровски. И од тоа време Златко Настески беше, исто, да ќе го заборавам, Златко Настески. И мислам со Госво и првото место една година, не се сеќавам која година точно беше. Значи, од тогаш наваму многу тренери, успешни
и македонски нема, пошто генерацијата наша веќе полека заминува. Млади играчи повеќе не доаѓаат од кај нас. Овдешните, реков, има само 2-3 тренери во Мелбурн, а овде во Сиднеј немаме ни еден. Џон Марковски, се сеќавам, беше едно познато име во тој период, вие што го споменавте. Па, што се случи со него, докаде тој стаса со кариерата? Џон Марковски стаса до репрезентацијата на Австралија. Играше во Мелбурн за 2-3 клубови, дојде тука и во Сиднеј, играше за Маркони, за италијански тим. И направи доста успешна кариера. Беше еден од најталентираните играчи во тоа време во Австралија. Со техника, со брзина, со шут, со све. Значи, такви играчи, од тогаш јас, еден денес, кога имам на снимката, го ги гледам и во ова Елик, националната лига, што јас немам видено играч со таков прецизен шут и со дриблинг и со какви голови има постигнато 2-3, јас и ден денеска немам видено. Еве, има 15-20 години тогаш поминато, можда и повише. Ако се добро се сеќавам, тоа беше играчот кој под дресот, онај официјален австралијски, носеше македонски некој обележа, македонски дрес. Точно, та баш на таа утакмица каде што јас постигнав еден од најдобрите голови во мојата кариера, имаше дупла утакмица, значи игравме ние и после нас играа грците. И публиката од 5000 наша и нивната 5, значи се собра 10-12000 гледачи и тој постигна еден невиден гол со надворешна точно во горниот чош. И откако го постигна голо, не дојде со нас да се да прославува, право отиде кај грците, им го крена дресо и ке шо пишува Македонија. Тоа беше една провокација за нив. Како ти реагира? Роден е тука во Австралија, меѓутоа нешто во него ете така македонско станало и многу беше против и многу ја сакаше Македонија. И ден денеска е таков. Тој е еден од најуспешните, може би неуспешниот фудбалер македонец таму во Австралија. Други некои да ни спомнете? Што успеа во Лозановски. Горан Лозановски, значи Џон Марковски, Крис Трајановски, тие се сите од Мелбурн, во тоа време игравме заедно, тие беа 5-6 години помали од мене. Меѓутоа од нив јас на тоа време, а и пред нив Настески, кога дојде Настески, а да не зборувам за Жарко Оджаков, бил еден од најдобрите играчи што дошол од Македонија во сите во цело време. Добро, сега на какво ниво е фудбалот таму меѓу македонците? Што се случува? Дали фудбалот е спорт број 1 што го сакаат македонците во Австралија? Дали е се уште така? Се уште е така. Еве доказ е во тимот, јас кај шо играв овде во Рогдал Линден, втора лига е. Значи во првата лига не можеш и да завршиш прв, не можеш да влезеш, системот на Австралија е таков овде. Значи има 10 екипи, треба да уплатиш 5 милиони пред да направиш свој тим и дали федерацијата ќе ти одобри да играш. Значи 10 тимо игра и нон-стоп секоја година истите тимови играат овде. Едно време се организира турнеи на македонски клубови во Австралија. Гостуваше таму повеќапати Вардар. Во една прилика и победа 2000-та година, чинам дека беше. Дали се сеќавате на тие моменти? Дали се организира такви турнири и сега? Сега задно време не. Меѓутоа порано Вардар, мислам, има дојдено 2 пати. 3 пати еднаш со Джоко Хаджиевски, 3 пати Вардар има дојдено. Победа и Пелистер. Победа дојде на благодарение на мене, пошто бе многу добар со председникот, сакаше Пелистер да го носи, јас му реков не. Вие бевте виновникот што победа појде во Австралија. Тоа беше 2000-та година. Јас со покојниот Ацуле устапив контакт со председникот мој на тимот и тој рече, пошто тој е битолчанец, рече не, Пелистер ќе го носам, јас реков не може да дојде и Пелистер, пошто победа е многу подобра, вака со овие зборови, многу е подобра и победа прво ќе дојде, а после Пелистер. И така направивме. Јас му направив контакт со покојниот Ацуле, Бог да го прости,
и стапија во контакт со председникот и така се случи победа да дојде пред Пелистер. И Пелистер после дојде неколку години, мислам после 4-5 години, не се сеќавам точно. Какви се сеќавањата за таа турнеја на победа во Австралија? Чинам дека не загуби ниту еднаш, а постигна доста победи, дури и против посилни екипи во Австралија. Чинам дека играше против Маркони и така некои слични противници од тоа ниво. Најдобрата беше против Маркони, стадионот беше препун. Првата утакмица беше против мојот тим, загубивме 2-1 со Рокдал и Линден. Играв само едно полувреме тогаш. А најголемата утакмица беше со Маркони. И мислам беше понудено на Тони Наумовски уште еден играч да остана во Маркони на тоа време. Не се сеќавам, не сакаја да остана. Малце му беше како ние не играме во ова ваква лига. Меѓутоа Маркони во тоа време беше и финансиски спремен, и играчки, и со публика, и со се. Австралија веќе тогаш почнуваше со напредокот на квалитетот на таа лига. Мислам дека направија голема грешка, ама сега е тоа касна. Прилепчаниве има впечаток во Австралија, кои што се многу беа приврзани за победа, оние што го сакаа фудбалот. Па во една прилика, кога победа играше со Перуджа, еден прилепчанец од Австралија, бидејќи тогаш немаше ваква технологија, преноси и слично, туку се снашол на тој начин што од фиксен телефон се јавил од Австралија на фиксен телефон овде во Прилеп и некоја роднина, некоја возрастна жена која не се разбирала во фудбалот, ја замолил телефонската слушалка да ја остави блиску до телевизорот. Македонска телевизија вршеше пренос за Перуджа, за победа Перуджа во Прилеп. И така тој преку телефонската слушалка слушал што се случува во Прилеп 90 минути. Тогаш беа телефонските сметки навистина големи. Дали сте слушнали за овој случај? Немам слушната за овој случај, ама не ви е чудно дека се случи? Ама не ви е чудно што се случило? Сигурно е вистина. Не ми е чудно зашто јас сум од 96-та поврзан сум со луѓе што работат во спорто, со играчи, со преседници, со све. Не ми е чудно пошто и ден денеска е од тогаш од 96-та кога сум јас тука, луѓето се заинтересирани и ги водат, ги следат како напредува победа и Пелистер, без разлика што победа сега во втора лига, Пелистер е прва. И случките со Варда што се случува, значи луѓето се спортски многу заразени. И ден денеска, кога да појдам, се зборува, јас пошто еве, се може да видиш, јас кај да одам, сег да одам, со вас знам, ако се гледа. Ако ова е црвено да и жолто, колку што гледам одавде. Никол че по-добро позиција има. Ова е знакот на победа, значи каде и да си, во срцето ти е победа. Така, значи, така. Добро е што ја спомнуваме победа. И ставам, одам со тренерки, ставам, мика, кај се од клубо, јас му викам, овие се клубо. Дали ги следите сега настапите на победа и покрај тоа што настапува во втората Македонска фудбалска лига Исток? Јас, да ви кажам право, во недела, иди како во недела на вечер овде, јас пред да ги видам резултатите не легнувам. Сакам стално да видам како што се случува и со Пелистер, и со Победа, и со Вардар ми беше така. Нема врска дали се во втора лига, дали во трета. Ти ако го сакаш клубот, некојаш клубот ќе дојди до различна ситуација, без пари, без играчи, без ништо, не може ти. Ако го сакаш нешто да речиш после, ајде, не може така. Јас дури сум жив, че Победа ќе ми биде во срцето мене. Спасе, вчера гостин во ова студио ни беше Тони Номовски. Мислам дека вие од деца почнавте заедно да играте фудбал, бевте неразделни. И што ќе ни кажете за тоа другарство со Тони Номовски? Па со Тони сум заедно од Копантон.
Ние со Тони гучевме фудбал, игравме тенис. Во дворот, во дворот кај него во село Беровци, ќе нацртавме тениско игралиште и да не ве излажам, јас и тој еден на еден игравме секој ден по едно 3-4 сати. Ама тенис не е овој тенис што е класичен, туку со фудбалска топка, така? Да, да, да. Само нацртавме. Да не, не разберат погрешно. Тенис со фудбалска топка и со нога. Играме со вода, да. Слушај, игравме по 3-4 сати секој ден. И од тука се виде вашиот талент, продолживте во победа. И сега, ајде да се навратиме на некои моменти. Да, да. Ќе ќе навратиме на некои моменти од победа, бидејќи вие таа генерација со Тони Наумовски, со Милан Тодоровски и сега да не ги набројуваме, уште има многу. Постигнавте нешто што не се заборава и ден денеска низ градот постојано се навраќаат на тие спомени од сезоната 87-88. Иако темата ни е Европско првенство, ние не можеме да не зборуваме со вас за, победа, значи, која ќе се спомне Спасе Најдовски. Сите знаат дека сето е ваше минато или поголем дел печат од кариерата сте оставиле во победа. Значи, дали се сеќавате на онаа сезона кога победувавте 7 пати соред и осмата дојде со Нови Пазар, па наместо прво место тој нерешен исход значеше стопирање. Ајде подсетете се на тие моменти. Јас памтам како сега. Беше пред да се игра со Нови Пазар, победите беа неминовни. Тимот ми беше добар. Резултатите 1-0, 2-0, 2-1, како беше. Меѓутоа, ако дојде некако таа утакмица со Нови Пазар, кој, како и зошто, не знам. Дали беше финансиски проблеми. Јас бев помал, ама тука беа Јонус. И мислам дека и Сулевски уште играше тогаш. Тие меѓу преседни кои не знам како, испадна дека утакмицата треба да се продаи. Јас бе така знам. Никако не упативте некој удар кон гостинскиот гол, што публиката некако се разочара, чувствуваше дека победа е спречена да победи. Искрено ве кажам, не ни знаев, од после разбрав. Ама некако топките не идеа докај нас како што предходните утакмици беа. Значи, тука беше договорено меѓу постарите играчи и со управата. Можда сум грешен, ама јас така разбрав и мислам дека точно е. Иначе ние Нови Пазар во Прилеп немаше да изгубиме. Нови Пазар не може да не победи нас, тек така во Прилеп. Инаку, да подсетиме, победивте прво со Титоград на гости, па дома со Мајданпек, па потоа нагости со борец со Чачак, па со Металург нагости, дома со Црвена Звезда од Милане. ОФК Белград го победивте и дома, ама и во Белград. Ајде за тие два меча со ОФК Белград, дали се сеќаваш? Дома 2:1, Гунев ги даде двата гола, во Белград 2:3. Па беше, јас мислам, мојата прва утакмица беше во Титоград со Будучност. Да, од тука почна некој серијата. Мислам така беше покојниот Тумано. Имаше повреден и некој од првиот тим и ми вика, Спасе, ти ќе патуваш за Титоград. Јас прв пат се вкочанив кога ми рече, ти ќе патуваш со нас. Мен тогаш беа уште Димовски, Цуцлата играше Суцулевски, играше Радевич. Кој беше некој постар? Лазо Радевич. Радевич, точно, Радевич беше таму. Па Митрески, Кире Митрески Мукле. Да, точно, и тој беше, не се сечам, Марија Стојковски Манта. Не, Петрески не беше тогаш. Значи имаше доста од постари, пола екипа беше од постарите. Значи ние како деца тогаш влеговме во тимо да тренираме и спадна дека некој се повреди и бев повикан да одам во Титоград да патувам. И седев на клупата, 85-та минута, Тумано ми рече, Спасе, оди загревај се. Ја реков, сега шо ќе биде, 5 минути. 85-та минута беше.
Јас се загревам и викам влегувај. За две минути реков што ќе влегувам. Првата топка што ја фатив ги издривав 1-2. Не знам како излегов 1-1 на со голмано. Ја спуштив покрај него 1-0 заврши такмицата. Назад во автобусот која се враќаме. Другиот ден никој не знае кој е Спасе Најдовски. Даде некој дете гол, никој не знае кој е Спасе Најдовски. И другата такмица исто седев на клупа. Мислам дека и не се сеќам со кого беше дома. На таа такмица ме пушти второто полувреме да играм, ама и на таа такмица дадов гол. И сега реков, а третата такмица сега 100% ќе ме стави да играм прва постава и пак не ме стави прва постава. Со Влазними, мислам, таму игравме. И таму дадов еден гол, 1-0, мислам, победивме. На 4 такмици со ред знам дадов гол и дури петтата такмица ме стави да играм прва постава. Четвртата беше против Металург во Скопје. Се сеќавам тогаш. И таму го дадовте победностиот гол. И со гла го постигнав, се сеќавам на тој гол, со гла го постигнав тој гол, ги тепавме во Скопје. И после тоа заиграв прва постава. Во среде Белград, ОФК Белград, кој играше доста време и во првата лига и во Словенска, го победивте, тоа беше сензација. Да. Во тоа време тогаш така и Гунев се продаде во Крагујевац. Не во Крагујевац, туку во Напредок од Крушевац. Гунев замен правник Крагујевац после таа утакмица менаџерите што го гледаа во ОФК Београд, беа дојдени да го гледаа него и мене. Не, сакам да за мене беше дојден од Партизан тренеро, а за Гунев имаше дојден од Раднички Крагујевац да го гледа. И испадна за мене дека тренерот од Партизан рече дека не сум уште спремен за првата лига и така останав уште во Победа. А Гунев после дали замина во Раднички Крагујевац. Не, Спасе, да ве поправам тука. Во Напредок Крушевац одигра Напредок Крушевац. Точно, Напредок Гунев. Точно, Напредок. Во прва лига да. Не го слави. Да, да. А во Београд дојде ни беа тренерите да не гледа мене и Гунев. Беквалац, мислам, беше тренер на Партизан и му рече на некој од управата дека јас уште не сум зрел за прва лига за Партизан. Добро, Најдовски, мислам дека треба да бидете задоволни од вашата кариера. Во Победа игравте, во Вардар, уште во некои други екипи, еве и во Австралија. После Победа ја заминав прво во Војводина. Бев 6 месеци останав таму. Јас таму бев со Синиша Михајловиќ, со Милош Шестиц, со Воркапиќ, со Чеде Марас. Војводин имаше златна екипа, имаше и таа година, мислам, го освои првенството. Со Синиша Михајловиќ, каков печаток ви остави Михајловиќ тогаш? Па заедно дојдоме со Михајловиќ. Заедно дојдоме со Михајловиќ. Михајловиќ... Менаджерот што ме носеше рече Спасе, за да играш треба го земиш местото на Михајловиќ. Михајловиќ беше и тогаш млад беше, тој и помлад 2 години од мене. На тренинг, на утакмици, јас пријателски утакмици кои ги зиграме на почеток, јас на 3-4 утакмици постигнам голове, на една дури и 5 дадов. Лјупко Петровиќ не седна сите и вика слушај, кога вие постарите не можете, рече може малио Најдовски рече. И ми рече Спасе, оди во војска, Лјупко Петровиќ ми рече Спасе, оди во војска, ако ќе се вратиш, деветката е твоја. Рече, овај Воркапиќ треба да игра, татко му беше градоначалник на Нови Сад. Ми рече, оди, одслужи војска, врати се, деветката твоја. Е, вака ми рече Совјет збори. Значи, кратко беше 6 месеци во Војводина, но искуство големо беше, тоа беше голем клуб. Не се вратив во Војводина ради финансите, пошто беше договор да ми се исплати цел договор, и тие малце се влечка, ама кога на последниот ден од војска, која заврши, веќе од Вардар, од управата, беа дојдени да ме зема од војска, бе во Сремска Митровица. Тие ме чекаа на капија и така отидов во Вардар. А Војводина не сакаше да ме пушти, па мораше да одам во Ѓорче Петров, да изиграм 6 месеци дека беше во подолна лига, за да одам без обештетување. Во Војводина не сакаше ни по никоја цена да ме пушти во тоа време. Само јас заминав ради парите.
Добро, потоа игравте и за Вардар, па повторно во победа се вративте едно време и дојде, како што рековме, Австралија. Се вратив после првата година од Мелбурн, од Австралија. Таму кога се вратив тогаш во победа, не бев 100%, имав некои здравствени проблеми. А се сеќавам дека откако се вратив од Австралија, постигнав 16 или 17 гола и пак бев најдобар стрелец во победа тогаш. А имав доста проблеми тогаш. Добро, најдоски да резимираме една успешна, богата ваша кариера, па да ве прашам, кога последен пат бевте во Прилеп? Па пред да се случи ова со короната, има 4 години, мислам дека има. Сега сакав да одам прошлата година, меѓутоа ситуацијава испадна и само ради тоа не дојдов. Иначе на секој 2-3 години си идам таму. Постојано сигурно сте во контакт со некои прилепчани кои ви се најблиски? Јас сум во контакт со цела Македонија. Да ти кажам право, имам на Facebook, имам од сите екипи кај што сум играл, пријатели и од секаде имам и така некако ме држи како да сум таму, нонстоп. И овде како играм, сега сум и малце и тренер и нонстоп ставам слики така да бидам во контакт со, да се одржувам со пријатели кои, дете, после 25 години, што се вика, и ден денеска разделуваме мислења и за фудбало, и за живот општо. И исто и со Джоко Хаджиевски, еве, нонстоп сум во контакт, ме прати по Facebook, јас неговата екипа во Дубај. И така сум оставил лице таму и ден денеска имам многу, многу, да не речам из Југославија имам доста. Благодарете на Facebook. Моментално што работите? Спомнате дека сте тренер некаде? На каква екипа? Сега сум тренер на задните 15-20 години, меѓутоа работев со помали категории. Имам работено и во Рокдал бев на првите тренер, бев во неколку екипи, меѓутоа во подолна лига. Сега малце сум посериозен. Еден македонски клуб од овде од Сидне 70-80 километри. И еден јас имам двајца сино и помалио игра таму. Меѓутоа за жал ова година само чека сега за операција, ги скина лигаментите на 2 август, мислам треба да оди на операција, не ни ја почна сезоната. И искрено 16 играчи имам таму, 12 македонци кои не може во појаките екипи да успеа овде, како бркани, неталентирани, и сега ги склопив сите едно заедно и еве имам само еден пораз, една нерешена имам. Утре имам многу важна утакмица за да го освам прво место. За останата утакмица утре во 7 сато по австралиско време се игра. Ако ја победам, ќе бидам прв и најверојатно ќе станеме така на табелата. Клубот се мачи 4-5 години да влезе во таа премиер лига. И имаме големи шанси. Сега малце сум посериозен со тренерството. Не сум уште стар, имам уште време, барем 6-7 години. И така. Добро, во убаво, значи, расположение ќе го минете ова лето ако ги постигнете тие резултати што ги планирате. А сега и нешто и за Европското првенство, претпоставам таму македонците со особен интерес го следат овој шампионат европски, бидејќи настапува и Македонија. А на првата утакмица пред да игра Македонија во клубот кај што играв, да не ве излажам, може имаш едно преку 1000 луѓе имаш. Кои сите со знамена од Македонија, а истото се случува и во другите македонски клубови, па и Мелбурн. Заеднички го гледате? Заеднички се гледа европското? Да. Како? Не те разбрав? Значи заеднички го следите Европското првенство во група? Да. Зборо ми беше дека македонците од Австралија се многу заинтересирани нарочито за спорту. Добро, за политика, не сакам да навлегувам се и за таму многу, али јас, да ти кажам право, сум многу изненаден од нарочито ова прва утакмица со Австрија, беа многу, многу организирани. Да во секој клуб имаше собрано народ, колку шо бери, шо вика и не бери.
Значи многу. Каков е вашиот прв печаток за тој надпревар со Австрија? Резултатот не поволен 3:1? Резултатот не поволен, меѓутоа ако ме прашате мене, јас сум задоволен. Прво, Македонија за прв пат учествува Европското првенство. Ние само треба да ја дајме поддршка, а не треба се да критикуваме. Знаеме дека Македонија не е толку јака, меѓутоа кога можеше да ја победи на Германија, зошто да не може сега да извади поволен резултат со Украина или со Холандија? Значи се е можно, само малце. Мене малце ми гледаше на првата такмица како да беа исплашени. Како чекај, ајде да чекаме да видиме на контра, да играме нова. Требаш, Македонија требаше се отвори, Македонија немаше да изгуби. Требаше да игра поотворено. Јас мислам барем требаше уште еден напаѓач да има. Меѓутоа ете Несторовски е повреден, не може да игра. Не знам ни дали има, те млади деца има, дали можат да бидат толку успешни, може и затоа се играше толку повлечено. Јас мислам дека требаше да се игра потворено, шок ќе се десеше, ќе се десеше. И овака се изгуби такмицата. Дали имаше некој фудбалер македонец во Австралија што можеше да конкурира за влез во репутацијава наша? Па искрено да ви кажам, сега моментално нема. Од таа генерација од Козамина сега многу наши играчи има талентирани, меѓутоа не се нема многу што игра во ова национална лига што ја викаме Ајлик, нема многу талентирани играчи, не мислам дека некој од овде сега моментално може. Што стана со синот на Кулевски, Благоја Кулевски? Сино на Кулевски игра во ова втора лига, игра во истота надпреварување со Рогдал или нека што играв јас. Тој беше игра едно време еден од најголемите таленти. Меѓутоа, него клубот му понуди добра работа, пошто тој има завршено факултет, не знам кој факултет, и само ради тоа игра таму. Меѓутоа, овдека од втората лига, ко ќе почнеш, не се финансиски не можеш многу да просперираш. Овдека потата е на прв план. Значи таа не е професионална лига. Ако играш на лига Ајлик и таму не се големи пари, младите играчи земаат до 70-80.000 годишно. Тие за овдека не се многу големи пари. Меѓутоа има Нинковиќ, не знам дали се во Звезда што играше, не знам дали го се сеќавате на него. Моментално е тука 3-4 години, играше во Русија. 3-4 години, мислам, играше и во Купо на УЕФА нешто. Тоа е еден од најскапите играчи, моментално е на милион долари годишно. А по добрите играчи се по 300-400.000. Имаше еден Георгиевски, играше по странична позиција од Австралија. Пред десетина години за Македонија играш. Играше Джорджијански Тесенбек играше овдека. Што се случи со него? Сега моментално игра во Ньюкастел. Меѓутоа не е како што беше пред 2-3 години. И мислам дека и тој е повеќе од 30 години. Тој беше еден од подобрите, мислам, технички не беше толку добар, меѓутоа имаше брзина и по десната страна доста проблем трчаше напред и назад и повеќе затоа играше, а со техника не беше некоја. Значи, ајде за Европско првенство, рековме првиот надпревар е зад нас, сега пред нас е в четврток со Украина. Можеме ли нешто со Украина? Гледавте Украина со Холандија, 3:2, еден минимален пораз. Право, да ви кажам право, бев доста изненаден. Два гола да постигнеш против Холандија не е лесно. Не само што постигнаа два гола, меѓутоа имаја доста шанси, има доста брзи играчи. Значи напаѓаја. И затоа ние велиме Македонија, ако малце беше похрабра со Австрија, немаше да биде овој резултат. Третиот гол беше многу лесен. Арнаутовиќ сам му влезе внатре. Значи, некако, како што рекол на почеток, мене Македонија ми изгледаше како уплашена. Ако сега, по моје, ако тргнат храбро,
на пајџачки. Ако се брана, пак ќе изгуба од Украина. Значи, најдобрата одбрана било секогаш, и така не учеле тренерите, ако напаѓаш. Значи, ако напаѓаш на нивната половина, ако се браниш назад, кога и дае за 90 минути, ќе направиш една грешка. Значи, тежиште... нападот е најдобрата одбрана. Значи, тежиштето секогаш да се префрли што подалеку од собствениот гол? Абсолютно. Абсолютно. Што мислите за репутацијава на Холандија? Дали се очекуваше да биде по-супериорна во група, барем според овој прв меч? Добро, постигнаа три гола. Меѓутоа, сега Украина се покажа како цврста екипа. Меѓутоа, од една страна постигнаа три, ама примија два. Значи, ти за да конкурираш за прво место, по моје не ми изгледа баш убедливо. Ако споредиш со Италија, Италија беше доста супериорна, направи многу шанси. Јас со Турција очекував многу повеќе, меѓутоа Турција, дали Италија беше добра толку, ама ја мислам дека Италија беше доста супериорна, играше доста дисциплинирано во теко на 90 минути. Најдоски останува уште неколку репрезентации да ги изгледаме во првата фаза. Еве денеска играат Франција, Германија во таа група што сите ја нарекуваат групата на смртта, а и унгарците играат со Португалија. Португалците го имаат Роналдо кој што руши рекорди на било каков начин. Франција и Германија имаат состави за респект. За денеска за овие два надпревари, која би била вашата прогноза? Па јас мислам дека од овие три екипи сега што игра вечер во Германија, Португалија и Франција, ја мислам ќе биде еден европски првак. Рековте... Без разлика и таа, Португалија го нема само Роналдо, тука и јас ностов го пратам англиското првенство, Бруно Фернандес е страшен играч. Не само тој, те има 7-8 многу добри играчи. А за Германија да не правиме, мова, зашто Германија на секое или европско или светско првенство и со каков тим да излезат, тие се горе. Франција стално и тие има добри играчи, сите игра, кој Англија, кој Италија, Шпанија, се, не можеш да речиш дека не се конкуренти за прво место. Овие серпентации со титули светски и европски, а Белгија нема никаква титула, но гледам Белгија, дека некоја ја истакнуваат како можен шампион. Белгија стално игра, имаат страшен тим, меѓутоа Белгија која ќе дојде до полуфинале, финале, веќе тука стално пајѓаат. А има добар тим, Белгија има добар тим. Шведска синоќа направи изненадување со Шпанија. Ние имаме едно наградно прашање за нашите Facebook следбеници и за сите наши слушатели. Забележав и коментар на Facebook, но ние одговорот на прашањето го бараме на нашиот телефонски број. Ајде малку да им помогнеме на нашите слушатели и вас ќе ви го поставиме ова наградно прашање кое што го имаме за денеска. А тука доделуваме награди од наши пријатели, спонзори кои што го сакаат фудбалот исто како и Радио Пела. И доделуваат награди. Еве наградно прашање денеска ние колку пати Шпанија била европски првак на колку пати има освоено титула европски првак. Што мислите вие? Ама имаме тука три можни одговора. Имаме да. Три можни одговори, еднаш, два пати или три пати. Ја мислам два пати. Имаме на Facebook еден одговор, наш гледач, односно слушател, напишал три пати 1964, 2008 и 2012. Заеднаш сум сигурен, а не се сеќам за другите, затоа реков две. Добро, некој прашање поврзано со историја, па не е толку лесно колку што предпостувавме. Не е толку. Да. Некој ши настрече ќе поводиш, ама не ги памтам толку и годините, не. Да, од 60 година се одржува европско првенство, многу години, децении се поминати, но ете, ги потикнавме нашите слушатели да побараат по интернет, по Google. По Google. Сега Google помага во сите работи. Да. Ола, ако прашаш, се кажу. Добро, најдоски...
тука да завршиме, сигурно дека ќе уследите и понатаму Европско првенство. Особено вниманието ќе биде кон нашата македонска репрезентација, кон Пандев и со играчите. Пандев и на 38 години настапува, што мислите вие за него? Па не, мислам, не треба се прашат зборови за тоа. Ова Пандев ќе оправи, не знам дали некој друг може да го направи. Прво, некако играш, него детето, јас лично се неам видено, меѓутоа, од ова што следам во Италија, толку добро дете јас немам видено. Фудбалер со срце. Дали не само македонците, туку и сите други што го сакаат фудбал во Австралија го познаваат Пандев, па и некои други репетативци? Па нема некој што не го знае, јас ти кажувам. Јави и овдека нема, сите кажуваат, кога појде не Македонија, Пандев. Па добро, можеме да поставиме следно награмно прашање, дали има некој на земјинава топка што не го познава Горан Пандев, да ни одговори со такво наградно прашање, па може би ќе добија награда. Тако да побараме. Нема да го најдиме секако никак. Ниједен човек. Не. Значи, детето е со дарба од Господ и она не може никој да го смени. Има и фудбалски, и све има. Све. И човечанско, и све има со него. Знаеме... Јас не сум видел. Дете, дај Боже да излезе некој наследник како него. Што ќе биде нов предводник, така? Мора да се најде некој што ќе го замени. Па треба, дете на времето беше Панчев, па Пандев испадна, па некој друг ќе испадне. Па. Што мислите против Украина? Каде можеме да ја победиме Украина? Украина има 3-4 фудбалери кои што знаат како треба и знаат што треба да се направи, но што мислите вие, каде може Македонија да ја победи селекцијата на Украина? Јас и пред ова реков, јас ако сум тренер, Македонија нема што да изгуби. Јас ќе земам, ќе напаѓам со 3 играчи напред, значи ќе играм 4-3-3. Ја има брзи играчи. Меѓутоа, ако успееш да му парираш, можеш да се надеваш на некој добар резултат. А инаку со бранење не. На педјачките фудбал, значи, мора да дава резултат. Да се игра по-храбро, како што вие рекохте. Ние имаме добри играчи, ама некако, кога ќе дојдеме до 16-тников, немаме идеја некако. Немаме отворање, немаме индивидуалци што може да издрибла еден двајца да земи да шутне, ние такви играчи немаме. Сметате? Пандев, ние нема. Дали сметате дека веќе селекциите кои што играат против нас сериозно сето тоа го запазиле и веќе знаат од каде иде опасноста од нашата селекција? Па добро, јас си претпоставам дека останок што го има. Нормално е прво зборува Пандев. Кога се зборува за презентацијата, прво го поставува прашањето Пандев. Пандев да се запри. Како Пандев игра? Јас ставувам и мислам дека точно е. Сепак и останатите 10 соиграчи на Пандев може би ќе треба да само треба да се приклучат на она што тој како предводник го... И треба верба. Да, и тие игра во странските екипи. Значи треба верба во себе и тргне напред да напаѓаш. Одбранење не може ништо. Ние нема што да изгубиме. Што ќе изгубиме? Едната изгубиме. Секако. И се овако се изгуби, значи другата, третата такмица со Холандија ќе биде како пријателска. И сега мораме да ве прашаме пред крајот на нашиот разговор. Вака непријатно е да се типува, но кога би типувале и кога би имале можност да типувате на нашата селекција, како би типувале? Па јас би одел на нерешен резултат. Мислам, не би одел 0-0, зашто знам дека ќе има голови, а ние може да примеме, ама знам дека и ние можеме да дадеме. Како што реков, малце срце, малце верба во сите играчи, заедно, и ја мислам дека може да се изведе нерешен резултат. Тука да го привршиме разговорот. Ви благодарам многу за учеството во нашата емисија. Па до крајот на првенството би сакал и уште еднаш да се слушнеме, ако има поволни вести за Македонија и тоа да го одбележиме и така и
да ја дочекаме завршницата на Европското фудбалско првенство. Се најдобро. Нема проблем. Се најдобро. Поздрав до цел Прилеп од мене од Австралија. Поздрав до македонците, прилепчаните и сите други во Австралија. Се најдобро. А ние продолжуваме овде со нашата програма. Уште едно подсетување за нашите слушатели и гледачи. Имаме тука, значи, две наградни прашања. Ако сакат, значи, три можности, или да одговорат на првото прашање, или на типувањето, или пак само нека се јават да искоментираат, евака, како што ние си разговараме за Европското првенство со нашите соговорници, така и тие да дадат своје мислење за Македонија, за останатите екипи, учеснички зони, најголемите кандидати за освојување на шампионската титула и така до крајот, значи до околу 12 часот. И да си добијат награди од нашите пријатели кои што ги имаме, Диагностички центар Албемини на Бидимашка и Детската градинка Бончејца, Биохемиска лабораторија за проверка на вашето здравје и крвна слика, Туртал стоварище за градежни материјали, ако градите нешто ново или реновирате, побарајте ги Туртал и слободно можете да поидите кај нив на излазот од Прилеп кон Скопје, акционерското друштво Витаминка, наш пријател кој што доделува награди на типувањето на нашата Facebook страница, како и награди по нашата емисија Заедно на Европско, компанијата Tritec за производство на квалитетна памучна долна облека со своји продавници во Прилеп и градовите во Македонија, компанијата Tritec е водечки бренд за долна облека во земјава. Туристичка агенција Бран, турист најстарата туристичка агенција во Прилеп за организирање на сите ваши патувања. Земјоделската аптека Земјодел ко Прилеп, вокатната гаража кај реката, се за вашите потреби поврзани со земјоделието. Джими Маркет, најдобра снабдена колонијална продавница во Прилеп, која 24 часа заедно со вас, како и пералната Бустрак, чисто возило, среќно возило, и туристичката агенција Пелагонија Травел во новата автобуска станица, доколку сакате да посетите различни дестинации, повелете во Пелагонија Travel, туристичка агенција која што се најдува во новата автобуска станица. Сега ги мислам дека е вистинско време малку и да се одмориме, затоа што сме радио станица, малку да ги освежиме и нашите гледачи и слушатели, потоа повторно се враќаме во нашето студио да направиме едно комплетно резиме на се она што ќе се случува денес. Имаме и да, два разговора со наши сограѓани. Ке ги чуеме и нашите сограѓани во разговорите, се од мараме со една убава, прекрасна македонска композиција во изведба на Александар Дац, нешто што ќе ве освежи во Заедно на Европско со Радио Пела.